Што за вас претставува слобода на изразување? Тоа малце ни го забрануваат многу некои. Не ни дозволуваат да се изразуваме како што треба. Ги вреѓаме со тоа изразување наши против. Како ви се забранува? Така ни се забранува. Одма те гледаат поинаку. Не им одговара што ќе речеш, дали било за едната, дали било за другата партија, тоа е. Сите си исти во нивното владеење. И едните и другите. Јас сум иначе член на СДС, ама не ме интересираат многу работи. И не можеш да ги кажеш. Не е тоа како што беше порано. Ќе не викаат, ќе дискутираме, ќе имаме состаноци. Што дека си член кога не си повикан ни 5-6 години. Да видиш канцеларијата и да го запознаеш новиот вратник, така истото и тоа. Сега се чисти, прави чистки низ градов кај нас. Лудо. Тоа е. Тоа се одрази и на мојот син е во Велешкиот театар, Зафирчев. Глумецот. Нема ни книжка, нема ништо, ни од едните, ни од другите. Е, сега сакаат да го менјаваат од уметнички директор, така. Тоа. Поради кои причини? Причини кои? А не е член партија, ни од едната, ни од другата, нема книжка. Не си подобен, ќе си ставиме наш човек. Тоа е. И дигнав раци да дискутираме за тие работи, што не бегале, што сакаат нека прават. Тоа се тие луѓе, чим им даеш власт, ќе видиш колку саатот. Нема што друго да кажам. 68 години сум разочаран многу. И од едната, и од другата, и се. Претрпевме, од таа генерација, секој претрпевме се и сешто. И без работа, и транзиции, и затварање фирми, и приватно работење. Никој не ти плаќа. Одиш со палки да се тепаш со газда, ти ги даде парите што си ги заработил, тоа е. Никој немаме заштита никаква. Дочекав пензија, сега ми е убаво. Не ме интересираат многу работи.